Секој четврток на градскиот пазар продаваат пазарџии кои доаѓаат од Ресен и Преспа и нудат вкусно јаболко од повеќе сорти. Во разговорот кој го реализиравме со производителите од Ресен ги прашавме дали од поплавите кои ја зафатија Македонија минатата недела имаат штети и како ќе се одрази врз квалитетот на јаболките. Имавме поплави, баш нашето село и две-три села што беа суседни, ги фати Бела Црква Горна, Долна, Језерене. Ќе има штета. Проценка нема за штета, ама има, влегува по куќите, по подрумите, во магацините дека се чуваме јаболка, компир. Има големи штети. Во Преспата, нарочито низ села Царедвор, Езерени, скроз се поплавени. И голем зијан наносе водата во Преспа, општо гледано. Некаде 80% сите полина се оштетени. Не се баш, пола-пола. Имат оштетени и од градот, а имат и убави. Поедини места имат поплави. Во споредба со минатата година, велат тие, квалитетот е на пониско ниво, а за догодина се очекува родот да биде катастрофален. Квалитетот годинава е среден, бидејќи фана летото и град имавме. Ќе се одрази многу, а највише ќе се одрази на јаболката кои се во магацините. Јаболкото не сака вода апсолутно да го фати. Го фати и после тоа самото калира. Државата да ни помогне ако може. Инаку јаболката денес се продава по цени од 10 до 30 денари за килограм, зависно од сортата и квалитетот. Цената од 10 до 25 кај мене, толку се движи. Некои 30 дават, ама потешко. Моќта е послаба, многу е послаба. Од лани е многу послаба. Ама се мамиме, мора да се работи и да се живее. Од 10 динари до 3 кила 100 динара, мислам на пазар. Од дома нема откуп. Моментално многу слабо е. А цената откупната е од 8 денара, 10 до 12. Јас продавам Ајдарет, Златен Делишец, најповеќе, Црвен Делишец, Муцо, Чадел. Овде за Кочани најповеќе се барани Ајдарет, Красаткото и Златниот Делишец, Благото.